Посебиштето на СДСМ е Весна Велкова-Тодоровска и ја вклучуваме телефонски. Весна, има ли информации за поделбата на ресорите? Да, пред малку заврши свидбата која траеше нешто повеќе од 2 часа меѓу мандаторот Зоран Заев и коалицијскиот партнер лидерот на ДУИ Али Ахмети. Свидбата се одржува во партиското седиште на СДСМ на Бихачка. Со оваа средба фактички започнаа преговорите, прва официјална средба за состав на новата влада, односно поделбите на министерските ресори. Двајцата лидери си ги кажаа првичните позиции на тета-тет средбата, но повеќе информации кој како фрисор ќе добие нема. При излегувањето Ахмети не сакаше да даде изјава. Кратко рече дека медиумите ќе бидат информирани со сообщение за денешната средба. Предходно партискиот портпарол Петр Шелегов одговори на новинарски прашања, но не откри детали за средбата. Рече само дека почна процесот за формирање на новата реформска влада, дека поделбата на ресурите не е битни, туку се битни интересите на граѓаните. Ова го рече Шелегов. Очекува процесот на преговори брзо да заврши. За време на викендов се очекува средба со Беса и Алијансата за албанците.